Во скопскиот земјотрес 1963 година животот го загубија 1070 лица, од кои 120 деца. И од тој момент животот на преживеаните станува сериозен предизвик. Скопските деца организирано се евакуираат во градови во други држави, а нашиот прв соговорник овде во студиото 3 на Македонската телевизија е едно од децата кои што 63-та година, една година поминува далеко од своето семејство, прво во Марибор, а потоа во Порач. Приказната во прво лице еднина има професорот Маријан Димитриевски. Добро утро и добре ни дојдовте. Добро утро. Професоре, ако точно сум пресметала, што туку сте наполниле 9 години? Во јуни практично сте наполниле 9 години. Јули се случува земјотресот. Кои се оние слики кои што вам до ден денес ви поминуваат низ глава кога ќе дојде овој 26 јули? Знаете како, во животот секој човек има една циклична промена која што остава траги на животот. Секогаш се сеќаваме кога доаѓа земјотресот, ние децата што бевме евакуирани. Како беше, каде не однесува, зошто не однесува, зошто не одвоје од фамилиите. И секогаш кога доаѓа 26 јули, за мене е, би рекол, така еден траурно подсетувачки момент на разделбата од родителите и од Скопје. Тоа се случило во септември. Како до тогаш? Како изгледал градот? Како се живееше во Скопје, односно како се преживуваше до тој момент во Скопје? 62-та година фати земјотрес. Поплава. 63-та земјотресот. Нашата куќа беше од кал со цигли. Земјотресот ја докрајчи затоа што поплавата ја начна. И ние живеевме во едни услови кои што беа, би рекол така, не толку пријатни. Но што се случува? Малскиот живот во тоа време беше многу интензивен. Децата од малото беа сплотени едно со друго. Училиштата беа центри каде што ние се врзувавме за нив. Секогаш имаше место за секој од генерацијата што се дружеа меѓу нас. Пред земјотресно Скопје не можеше да се заборави од нас. Иако ние знаевме дека тоа еден ден ќе се промени во еден современ модерен град, како што тоа го имаше направено и европските метрополи и другите, но сепак чувствувавме дека ќе го задржиме тоа старото. Земјотресот ни го одзема тоа старото и го однесе како ветер и не постави на пиедесталот на новото да се прилагодиме кон новите услови. Неверојатно ми е кога зборувавме во текот на вчерашниот ден и кога ве прашав, професоре, помните како изгледаше тогаш разрушено Скопје? Велите, како сега. Како сега да ми е сликата пред очи. Тоа го коментиравме со колегите овде во студиото. Требитки, генерално, голем дел од соговорниците кои што ги имавме низ денешната утринска програма биле деца. Некој 4 годишно, некој 7 годишно. Како е можно да се помнат тие слики? Но, веројатно, таа травма остава одреден впечаток. Општата слика на градот Скопје, разрушените згради, разрушените улици по кои што се движевме тогаш, кога комуницирахме меѓу себе, и травмата на родителите каде што децата им загинале, па и близките роднини, некако беше близка до нас, можевме да ја видиме, да ја опипаме, да ја почувствуваме. И затоа ние велиме, Скопје не подсетува на тие траурни моменти. Затоа што бевме сведоци, ги видовме. Го видовме разрушениот централен дел на Скопје. А што се случи кога ние одевме и се евакуиравме? Разрушената железничка станица беше последното нешто што го видовме како разрушен објект кој што беше символ на градот Скопје. И што во главата на едно 9 годишно момче како мисла поминува во тој момент? Секогаш си велевме дека ќе биде подобро. Дека тоа ќе се оттргне од нашите мисли еден ден и има можност да се подобри Скопје однака како што и да се случи. Затоа што таа мисла водилка дека ќе биде подобро не водеше да се оддалечиме од Скопје, да се евакуираме, инаку немаше да одиме. Ние ќе се седевме тука пред прагот на куќата и ќе чекавме некои подобри времиња. Едно од 30.000 деца кои што биле евакуирани сте и вие. Година поминувате во Марибор па Пореч, но пред да дојдеме до Марибор и Пореч, оно што ме интересира, што за едно 9 годишно дете значи разделбата со родителите на толка временски период? Јас посветив монографија на таа тематика и направив и изложба на таа тематика, која што може вашите ценети гледачи да ја видат на телопот.
но за мене секогаш ќе остане приоритетно да го одбележам тој настан, за да можам на генерациите што доаѓаат да им пренесам дел од чувствата што ги имаше едно дете од тоа време. Какви се тие чувства, професор? Ние отидовме тројца браќа. Едни од осмо одделение, едни од седмо одделение, едни од трето одделение према четврто одделение. Тоа сум јас. Тоа ме крепеше бидејќи бевме браќа. Заеднички. Не качија во вагон каде што ни дадоа по еден леп и една паштета, еден воспитувач. Ја не знаевме каде одиме и кога ќе се вратиме. Тоа е тоа што велиме ние, патешествието е неизвестно. Воз без возен ред. Патувавме два дена и два ночи, а никој не знаеше каде ќе ни истоварат. Кога ни истоварија во Марибор, веќе не знаевме за себе од возење. Толку споро се движеше возот. Споменавме една година во Марибор и Пореч. Ќе споменеме дека низ тогашна Југославија биле изградени и три училишта за нашите деца кои биле евакуирани, да не заостануваат со образовниот процес. Како изгледаа тие денови? Контактиравте со вашите родители? Како изгледаше контактот? На кој начин ни контактиравте? Да. Тогашното време не дозволуваше брза комуникација. Или ќе комуницирате со писмо, или пак по телефон, ако имате од каде можност, статичен телефон, или пак посета на родителот да дојде да ве посети. Ние немавме многу можност да контактираме со нашите родители, за жал, и нашата врска со нив беше многу редка, што беше хендикеп за мене, поготово како мало дете. Мене ми недостасуваше мојата мила мајка, па на крајот на Криста што ми недостасуваше и татко ми, ми недостасува сестра ми, имаме уште една сестричка поголема од нас. Но, како и да е, решивме дека ќе издржиме докрај, затоа што тоа се бараше од нас, го бараше Скопје, го бараше модерниот живот на живење за да го реконструираат Скопје. Ако останавме во Скопје, поинаку ќе се одвива работите и за тукашните власти, на товар на нив ќе им бевме, и за нас самите кај се... И веројатно многу поголема ќе беше травмата. Едно дете да ја гледа целата таа слика... Извесен период. Кога прашувате за тоа и предходното прашање да го поврземе, дојде време, 2-3 месеци останавме во Марибор, дојде време за училиште. Училиште на македонски јазик, прв пат се слушна македонски јазик во Марибор, организирано од дечиња кои што доаѓаат од едно место кое што е познато на Марибор, но не е толку близко. Како изгледаш образовниот процес? Во Марибор не можеа да отворат училиште. Малку деца беа, а и не беше предвидено. И собраа сите деца од Словенија и Хрватска и отворија во Пореч, во Црквеница, второто училиште, и третото се отвори во Лесковац во Србија. И собраа сите дечиња хетерогени. Прв пат се запознавме меѓу себе во класот, се видовме. Тука дојдоа, да не заборавиме, и дечиња без родители. 50 дечиња без родители дојдоа да живеат со нас во Пореч и да се школуваат. 11 октомври домот. Не беше едноставно да се биде другар, да се другарува. Не беше едноставно да биде толерантен. Не беше едноставно да се привикнеш на храната што ти ја нудат, а уште помалку на околината која те обкружува. Но за нас беше предизвик да ја запознаеме, да истражиме. Ние станавме амбасадори на македонскиот јазик, амбасадори на Скопје. Учевме од местото каде што тоа не прими и пренесувавме наша традиција и култура која што ја носевме со себе. Во неколку наврати споменавте, се договоривме со моите браќа дека ќе стиснеме заби да го издржиме тој период за да се вратиме нели дома. Кога се вративте дома година подоцна, каква слика ве затекна? Неочекувана. Значи, кога дојдовме, патешествието се повтори два дена и два ночи повторно назад. Кога дојдовме на железничка станица, истата железничка станица разрушена, малку само беше импровизирана направена, и куферите во раце што ги носевме, пешки моравме, бидејќи немаше градски сообраќај организирано, пешки до Топанско поле да ги однесеме. Кога се качивме на Тетовска трошарина, браќата ме испратија дома да повикам помош. Тешко беше и врукина, нели? Тоа беше негде јуни месец. Кога ја побарав куќата каде што беше наша, не можев да ја најдам. Тропнав на една врата, ми отвори друга жена и кажа дека вашата куќа е до нас. Ние сме други луѓе кои што тука до вас изградивме куќа во меѓувреме импровизирана. Тоа беше уште поголемо изненадување и за мене. Не можевме да си ја најдеме куќата каде што ние живеевме, затоа што и таа беше падната, разрушена. Средбата со вашата мајка? Е, тоа е оној момент кога навистина е трагичен. Родителот во болница, тоа е едниот. Таткото нели тргнал да не посети, но во сообраќајна несреќа, мала се разбира, но
Сепак не можеше да не дочека, немаше кој да не дочека, затоа сами куферите ги носевме. Мајката подготвуваше ручек за децата кои ще доаѓаат. И таа беше возбудена и ние бевме возбудени. Но за нас беше предизвик сега како ќе го доживееме, дали ќе заплачеме. Плачевме со солзи радосници, а плаче и децата, оние што не знаеа, што не испратија. Затоа што ние бевме херои што издржавме. Издржавме за да можеме да го пренесеме она што таму го научивме. Ние знаевме дека може да дојдеме. Па мнозина од децата од Пореси се вратија предвремено. Мнозина од децата во другите училишта се вратија предвремено. Доаѓа родители ги зима. Ние рековме ќе издржиме и издржавме. И благодарение на тоа што издржавте и целото тоа искуство, собравте, смогнавте сила да ја напишете книгата, потоа да направите изложбена поставка со низа материјали од сето она што сте го прибирале низ годините. Колку беше тешко, зборуваме мотивно тешко да се собере се на парче хартија? Оваа мисла водилка да нешто направам, започна да се одвива во мене кога во Институтот за национална историја каде што својата кариера ја градев. Напишав некоја книга за роднокрајното место од каде што потекнувам и тогаш се стави една мисла, а зошто да не го осветлам и овој момент на децата евакуирани од Скопје? Морам да кажам дека досега овој момент не беше доволно експлоатиран во македонската историографија современа, нити пак некој се обиде да го исцело истражи. Иако имаше некои парцијални обиди, но таков момент не се јави кај ниеден од скопјаните, барем колку што мене ми е познато. И тоа беше нов предизвик, зошто па да не? А јас сум и по вокација историчар и на крајот се роди книгата «Довидување Скопје, довидување граду наш мил», «Евакуирање на децата». Од таа книга произлезе и изложбата со фотографии да го увековечиме. Настанот на кој што ние сега денеска им посветуваме внимание нели на децата и на најмалите, на младоста на Скопје тогаш. Но што се случи? Книгата беше објавена и промовирана, но не предизвика големо внимание, да речеме. Изложбата беше направена и не предизвика големо внимание. Сепак, јас не се откажам понатаму. Следува зборник на документи, кој што ќе биде објавен, за училиштата што беа Пореч, Црквеница и Лесковац, и личните документи што ги имаат дечињата од кои што, нели, кои што престојуваа таму. Во еден разговор вчера со една од соговорничките која што ќе пристигне тука во МТВ, туристичкиот работник Гордана Јанакиевска, споменавме што му недостига на Скопје, вели музеј на земјотресот. Тоа е музеј во кој што треба да се соберат сите податоци, документи, кои што едноставно ќе биде меѓу другото и подсетник за тоа што се случило, но и своевидна туристичка атракција. Овие документи, доколку таа идеја би се изреализирала, би биле добре дојдени и улични. Јас повикувам и оние документи што уште стојат во приватните архиви, што ги има како мене уште дечиња се, уште се преживеани луѓето во тие генерации од 5 до 8 одделение. Нели? Така беше тогаш законот од 5 до 8 одделение, а оние што се предшколска возраст на други места ги сместува и оние што се над 5 одделение ги праќа на соодветно место. Сите што имаат документи нека повелат на мојата имејл адреса во Институтот за национална историја, нека ги донесат, ќе помогнеме да се оформи еден таков музеј во кој што мозаикот за земјотресно Скопје ќе се поклопи онака како што посакува Скопје и младоста да ја види каде младите во Скопје отидоа, каде замина. Затоа и книгата носи еден прекрасен наслов. Довидување Скопје, довидување граду наш мил. Па тој секогаш ќе остане мил. Во него сме изградили кариера, во него младоста оставивме. Совршен вовед за последното прашање. Дали ова денешно Скопје, 60 години по земјотресот, е тоа Скопје за кое што мечтаеше она 9 годишно момченца? Поделено е мислењето во таа насока. Во извесна смисла сум задоволен како расте Скопје, како се движи. Можеше и подобро секогаш, и секогаш може подобро, но да бидеме задоволни со она што го имаме, да го негуваме, да го третираме како што доликува на еден современ, модерен европски град, метропола на Балканот. Ние сме сепак раскрсница каде цивилизациите се судираат од истокот и западот. Но мислам дека можеше секогаш да се задржи она старото маце поурбаното што беше, да не се сруши толку на брзина, да не се, би рекол, рушат темелите на почетокот на цивилизацијата на Скопје од исламски град во христијанско-исламски. Затоа што сега толеранцијата дозволува, нели се, во Македонија па и во Скопје да се види, да се изгради, да се направи. Сепак ќе завршам позитивно.
позитивно во насока, да, Скопје е тоа за кое што ние живеевме, ова е тоа Скопје што ние го сакавме, ова е Скопје за кое што ќе ги вложиме напорите со својата кариера и со своите знаења да помогнеме да се изгради уште поубаво. Благодарам за разговорот во утринската програма, професоре. Јас ви благодарам да поканате.